Патот Чанаклија – Нова Маала ќе се асфалтира идната година. Овој проект на општина Василево беше изгласен како најприоритетен од страна на Советот на градоначалници од Југоисточниот плански регион со средствата од Бирото за регионален рамномерен развој. Освен овој пат, ќе се асфалтира и патот Муртино – Едно Куќево, како втор приоритетен. За претседателот на Советот, Иван Франков, одлуките биле едногласни. Се работи тука за поврзување на Чанаклија и Нова Маала, се работи за локален пат во вредност од 9 милиони и 600 илјади денари, од кои што 8 милиони ќе бидат финансирани преку програмата за рамномерен регионален развој, остатокот е од милион и 600 учество на општина Василево и проектот на општина Струмица за изградба на локален пат село Муртино, село Едно Куќево, исто регионален проект кој што ги има за партнери општина Босилово и општина Ново Село. Учеството на општина Струмица е 2 милиони и 400 илјади денари, а 4 милиони и 600 илјади денари ќе бидат опфатени од програмата за проекти за рамномерен регионален развој. Градоначалникот на Василево Ванчо Стојанов вели дека конечно ќе се заокружи патниот правец Чанаклија – Нова Маала, со што целиот подогражденски регион ќе биде поврзан. Овој пат ќе биде и во функција, бидејќи општината урбанизира парцели за индустриски зони. Значењето на овој патен правец во подограшенскиот појас е од големо значење. Не само поврзувањето со општина Босилово, туку е и поврзувањето со општина Струмица, бидејќи има населени места кои гравитираат према општина Струмица и према општина Василево. Од друг аспект, општина Василево веќе изработува урбанистички план за две винарски визби и пет парцели за фотоволтаични системи за производство на струја, што значи самиот пат ќе биде пристапен пат и до индустриска зона во општина Василево и всушност поврзување на целиот подогражденски појас и тоа ќе претставува пат, односно клучка од магистралниот пат А4 па се до патот кој води према Берово. Значи, значењето е големо затоа што ќе се поврземе не само со овие две општини, туку и со друг регион, односно ќе води патот према Хамзали, односно патот према општина Берово. Градоначалниците од Југоисточниот плански регион се согласија и околу систематизацијата на работните места во Центарот за развој на овој регион, при што беше одлучено дека Советот на градоначалници постојано треба да биде информиран за вработувањата.